Невообичаено топлата зима и немањето на снег ќе удрат по грбот на земјоделците. Агрономите велат дека ваквите услови негативно се одразуваат врз есенските посеви и ќе ги намалат приносите. Во гостиварскиот регион во есенската сеидба најзастапена е пченицата, пошто следува јачменот. На производителите сега им останува да се понадеваат на дожд, што ќе спречи да претрпат поголеми штети. Па, сега иде пролетта, очекуваме дождови. Треба да се подобри малку ситуацијава. Приносот ќе се намали во глобала, ама нема да биде толку страшно ако имаме врнежи. Ако немаме врнежи, ќе имаме проблем со формирањето на класот и ќе имаме многу помал принос. На гостиварското подрачје се одгледуваат неколку врсти на пченица: Оровчанка, Балкан и Новосадска. Фазлија нагласува дека во родот и квалитетот на пченицата важно е и како земјоделците ќе успеат да се справат со плевелот. Со неговото 25-годишно агрономско искуство, оценува дека од нивите во Гостиварско излегува квалитетна пченица, но засеаните површини значително се намалуваат. Воглавно, во Гостивар немаме, на жалост, големи површини ко порано, како што имавме порано продавање на семенска пченица, продававме многу големи количини. Сега се намалени површините негде за 50 до 60% на пченица. Причината за намалувањето е воглавно намалување на сточниот фонд, ко прво, и второ, иселувањето и немаме млади земјоделци на нивите. Сите земјоделци што ни се над 40, 50 години се, а млади земјоделци воглавно во гостиварскиот регион немаме сега за сега. Во горнополошките полиња пченица се сее на околу 2500 хектари површина.